Ефтиниот и ефикасен лек Ивермектин влезе во протоколите за лекување на пациентите позитивни на ковид-19. Но надлежните предупредуваат оти лекот не е магичен и дека не смее да се зема без препорака од доктор. Тој е лек кој што не е лек кој што е магичен за ковид, но исто како и сите други лекови, има соодветна индикација кај одредени групи на пациенти. Затоа е многу битно да се зема исклучиво по препорака на лекар, дали е тоа матичен или лекар во болничките установи, има точно утврдени моменти, индикации кога овој лек во соодветна доза се дава и пациентите треба да го зимаат. Дека лекот покажал позитивни резултати во лекувањето на ковид позитивни пациенти сведочи и матичната докторка Лилија Чолакова. Таа вели дека нејзин пациент по препорака од специјалист го набавил лекот од соседството и откако почнал да го употребува, полесно ја минал болеста. И имаме пациенти во болниците, наши пациенти кои што го користат веќе лекот, кои што си го набавиле преку пријатели, 10 до 15 евра е во Грција, се купува на слободна рецепта, нели, од доктор кој што е препишано, и имаме одлични резултати, нашите пациенти се добри, секој ден ги слушаме, така да на заедничко задоволство се надевам дека со овој лек помалку лекови ќе препишуваме и би излегле што поскоро од оваа криза. Во светот веќе подолго време пациенти позитивни на коронавирусот се лекуваат со овој ефтин лек. 76-годишниот Пит Елис од Бразил вели оти за ивермектинот дознал од негова пријателка, а почнал да го пие превентивно кога неговата сопруга развила први симптоми на болеста. Marie, although had the virus, seemed to be coping with it quite well. It has now been a month since Marie got her symptoms and since we took the medicine, and I'm still feeling fine. Unfortunately, there has been very little publicity worldwide about what I call this miracle drug. Лекот Ивермектин од вчера се продава во дел од аптеките во Македонија, но граѓаните кои добија рецепт од матичните доктори имаа проблем да го набават. Алфа од избори во фармацевската фела дознава дека лекот може да се купи во поголемите продажни места од еден познат ланец аптеки, бидејќи таму биле доставени поголеми количини. Во помалите аптеки лекот се чувал само за познаници, велат нашите извори. Од следната недела Ивермектинот ќе биде достапен за продажба кај повеќето аптеки. Тој се продава само на лекарски рецепт по цена од 300 денари.